Што и да кажат роднините на настраданите во кочанската трагедија, се во право. Шефицата на државата Гордана Силјановска-Давкова смета дека државата мора да го прифати барањето на родителите и да одвои пари од буџетот за помош на нивните семејства. Во синоќашното интервју за анализа на Телевизија 24, претседателката откри дека на оваа тема разговарала со премиерот, но прашањето зошто не се предвидени пари во новиот буџет за семејствата на настраданите, рече дека треба да се адресира до владата. Сепак, потсети дека пратениците сѐ уште имаат можност за тоа. Дури и да нема во буџетот, да се интервенира амандмански, за да може барем малку мир да имаат луѓето, бидејќи во ваква состојба ним им треба солидарност. Од владата потсетија на уставните надлежности на претседателката и велат дека остануваат максимално посветени на ова прашање. Ставовите на претседателката доаѓаат во рамки на нејзините уставни надлежности. Во таа насока, како влада можеме уште еднаш недвосмислено да потврдиме дека остануваме со максимална посветеност, солидарност и фокус на Кочани, а особено со поддршка и помош на оние на кои им е најпотребна. Минатата недела, во гостување на Телевизија 24, родителите од Здружението 16 март покажаа писмо од владата како одговор на нивно барање дека владата нема донесено одлука за одобрување на средства од буџетот или донација за настраданите. И додека трае расправата дали со буџетски пари треба да им се помогне на родителите на настраданите во кочанската трагедија, пред десетина дена Сапорт Кочани објави дека државата наплатила данок од преку 17.000 евра од парите кои организацијата ги собра и подели на семејствата на настраданите.